Благодарам што дојдовте на денешната пресконференција на ВМРО ДПМН. Оваа пресконференција на ВМРО ДПМН во политичкиот дел е посветена на актуелностите помеѓу Република Македонија и Грција, односно она што во моментов го имаме како актуелност. Почитувани присутни, Република Македонија треба да стане членка на НАТО и Европската унија веднаш и без одложување. Република Македонија одамна ги исполни критериумите за членство во НАТО и доточнување на преговорите за членство во Европската унија. Тоа е наша и партиска и државна цел. Всушност, Република Македонија ги исполни сите услови за членство во НАТО уште во 2008 година на самитот во Букурешт, а со пресудата на Меѓународниот суд на правдата во Хаг од 2011 година се потврди дека Грција ги прекршила спогодбите на времената спогодба, ставајќи вето на влезот на Република Македонија во НАТО. Доколку процесот не беше непринципиелно и неправедно блокирано од страна нашиот сосед Грција, ние ќе бевме рамноправен партнер во НАТО, бидејќи покажавме и капацитет и волја. ВМРО ДПМН продолжува со своите напори на своите меѓународни пријатели да им објасни дека неправдата е нанесена на Република Македонија. Очекуваме дека и Зоран Заев и неговата влада ќе го исполнат ветувањето кое што им го дадоа на граѓаните на Република Македонија за брз влез во НАТО и брз влез во Европската унија. При тоа да не се задира во идентитетските прашања и да не се прават договори на штета на македонскиот народ и македонската држава. Новиот министар за надворешни работи Никола Димитров не смее да отстапи од највисоките државни и национални интереси, а тие се веќе дефинирани. Членство во евроатлантските структури и одбрана на македонскиот идентитет. Со секоја изјава за релевантни меѓународни медиуми, која што остава простор за различно толкување, само се креираат забуни и вознемиреност меѓу граѓаните на Република Македонија. Видовме дека МНР веднаш реагираше за да се повлече изјавата дека СДС размислува за промена на името. Но во иднина мора многу повеќе да се внимава, бидејќи функцијата министар за надворешни работи е одговорна и не остава простор за екзибиции. Секој несериозен настап и секој несериозно постапување може да ги доведе под ризик сите овие работи кои што може да имаат сериозни реперкусии. Одговорноста е огромна, бидејќи јавноста е веќе сведок дека Грција продолжува со истата реторика. Шефот на грчката дипломатија, Никос Кодзијас, вчера повтори дека нема отстапување од црвените линии на Грција, односно нема простор за надеж дека членството на Република Македонија во НАТО ќе се случи додека не се реши проблемот кој што Грција го има со нашето име. Во врска со изјавите дека Грција нема да потклакне под притисоците за зачленување на Република Македонија во НАТО под времената референца, ВМРО ДПМН уште еднаш повторува дека тие може да дојдат до дополнително закопување на двете страни во сопствените ровови. Зоран Заев и новата влада ветија дека многу брзо ќе внесат Република Македонија во НАТО и ЕУ. Зоран Заев и СДС мора да ги исполнат овие ветувања токму онака како што беа дадени. Македонија да стане членка на ЕУ и НАТО час поскоро, но без при тоа да се задира во идентитетските прашања и да не се склучуваат штетни договори кои што ќе бидат на вонредна и голема штета на македонскиот народ и македонската држава.